Па најверојатно се работи за една обсесивност по што поголем профит и водејќи се потенцијалните инвеститори од тоа начело, жртвуваат, ги сметнуваат од ум ризиците и последиците кои може да настанат од таквиот пристап. Тука им се придружуваат и сите оние кои што треба да го спречат таквиот пристап, односно да го коригираат. Тука не би ја издвоил ни инженерската средина и доаѓа до едно заедничко здружување, јас би рекол дури еве непријателско здружување, непријателско кон државата, кон функционирањето на системот, кое што доведува до вакви несакани настани. Се работи, можеби има проткаено во сето тоа и одредено незнаење на оние кои што треба да знаат, но мислам дека доминира митото и корупцијата, а кај инвеститорите желбата да на што поедноставен начин, на што поевтин начин дојдат до профитите кои што ги посакуваат. Велите злосторничко здружување. Како изгледа таквото злосторничко здружување во хиерархијата? Кој све влегува во тој сегмент? Па многу, во зависност од тоа за каков објект се работи. Многумина треба да влезат, почнувајќи од луѓе кои што се многу блиски до врвот на власта, па се до оние најниски ешалони на службеници во државни институции, во општини и така натаму. Секој си го наоѓа своето место во тоа здружување и секој си има одредена цена.